Фијаското со ЕУ преговорите испраќа лош сигнал за македонската економија. Стопанствениците се загрижени и стравуваат од натамошно забавување на економската активност. Според Миле Бошков, блокадата на преговорите со Европската унија може да нанесе дополнителна штета во буквално сите сектори, кои едва и некако застанаа на нозе силно погодени од пандемијата. Апелира на сериозност, оти цехот би не чинал прескапо. Ова фијаско е заедничка, како заедничка одлука, или како заедничка состојба. Ние не се подготвуваме доволно добро, а тие не примаат неподготвени доволно добро. Така да не само во економијата и во културата и во образованието и во политиката и така натаму, имаме едно сеопфатно или општо фијаско, кое највеќе се одразува на стандардот на граѓаните, на водењето на бизнис, на воведување на нови технологии, на капацитет да воведеме нови технологии. Дополнителен проблем е што во Македонија не се решаваат крупните, но и клучни проблеми, како што се корупцијата и сивата економија која надминува 40%. Ова според стопанствениците е погубно за буџетот, но и за бизнисот кој работи, потоа плаќа даноци, а добива нелојална конкуренција. Повеќето од нас, од целото општество и политичарите и граѓаните и бизнисот не работеше на стигнување на европската агенда. Имаме корупција, имаме застарена технологија во бизнисот, имаме застарени стандарди, дури се уште немаме како да го означиме нашето производство како македонски производ, па дури и начинот на кој комуницираме со вработените, начинот на кој комуницираме со потрошувачите, начинот на кој комуницираме со партнерите, замислените партнери и сегашните партнери од Европска унија, не им даваме сигнал дека навистина се менуваме. Нашето работоспособно население е само 54% во функција и бара работа и работи. Значи, има половина од работоспособните ни се неработници. И тоа е рефлексија на се оно што ни се случува и во економијата, и во образованието, во животот, во социјалата и така натаму. Наспроти лошите сигнали од надвор, бизнисмените предупредуваат дека не ни е ни сјајно дома. Стравуваат дека цените на основните продукти ќе растат уште повеќе, а џебот на граѓаните ќе биде уште попразен. Ова следува откако владата реши од 1 јули да воведе нов еколошки данок од 3,5 денари по литар за нафтата и за бензините. Тоа ќе ги зголеми трошоците на компаниите, кои ќе бидат принудени да ги покачат цените на сите производи, а тоа пак уште повеќе ќе ја подгрее инфлацијата, која во мај беше 3%. Дополнително што загрижува се и предупредувањето од Светска банка дека сиромаштијата ќе расте уште повеќе, односно таа е под ризик да порасне двојно, и тоа од 60.000 на нешто повеќе од 130.000 граѓани. Во споредба со земјите од регионот, полошо по овој основ според прогнозите на Светска банка котира само Албанија.